20-тиот Петровденски турнир во мал футбол, кој започна на 24 јуни годинава собра 14 екипи кои ќе се борат за победничките пехари и за паричните награди што ги обезбедува Општина Кочани. Турнирот го отвори секретарот на Општина Кочани, Дејан Рашков, со првиот символичен удар од центрот на игралиштето. Предходно замени градоначалничката Кристина Атанасова Арсова им посака интересни и добри фудбалски представи на учесниците. Општина Кочани и градоначалникот Лјупче Попазов како главни организатори и ОФС Кочани како директни реализатори на овој турнир, оваа година ќе ви овозможат едно спортско уживање, затоа што, како што можете да забележите, ги смеривме сите рефлектори на теренот. Теренот е потполно ново, со ново осветлување, поставивме нови мрежи на головите, нови топки, така да едноставно само ни преостанува да спортски да уживаме овие денови. Јас би додала дека спортот не е само игра, дека спортот е образование, дека спортот е наука, начин на живот, етика, надпревар. Спортот едноставно е една основна индиција во нашиот живот и мислам дека сите заедно ќе треба одговорно, обштествено, перманентно да го негуваме во нашата општина. Првото коло од групата А донесе Фиканце Фудбал, благодарение на екипата на Джинджер, која беше поуспешна од противникот Пјаца со резултат 6-1. Во вториот дуел, Аната Градски го солода тимот на Еволушн со резултатот 5-2. Во првото коло од групите Б и Г на Петровденскиот турнир, екипите на Виктори и на ПЗУ Панов одира 4-4. Аутовелт го победи Масив Дизайн со 3-1, а Детелинка е поразена од Аната Градски со 3-2. Надпреварите продолжуваат на 28 јуни, кога ќе се сретнат екипите на Македонија Пролет, Адренико Волот Градовци и Еволушн Детелинка.